Еве, јас сакам да изразам задоволство денеска што имам можност да имаме работна средба во општина Делчево и со градоначалникот, со советот на општината, советот за превенција на општина Делчево, меѓутоа и со колегите од полициска станица од општа надлежност во Делчево и регионалниот центар за гранични работи во Делчево. Сакам да констатирам дека врз основа на сите анализи кои што се направени и врз основа на постапувањето, дека општина Делчево има мирна и стабилна безбедносна состојба, без никакви елементи за нарушување, и тоа нешто само треба да не мотивира сите нас уште повеќе да допринесеме да се зголемува безбедноста и во Делчево и во овој регион, бидејќи безбедноста е основа на све. Таа е основа и за развој на економијата, на локалниот економски развој, на развој на целиот овој регион, па и понатаму и на државата. Со градоначалникот разговаравме за проектите кои што ги реализира во општината, за проектите кои што допринесуваат пред се во делот на инфраструктурата, а со тоа придонесуваат и до подобрувањето на безбедноста во сообраќајот, поставувањето на вертикалната, хоризонталната сигнализација, одбележувањето на улиците, односно коловозите. Сето тоа е заеднички придонес кон развојот на безбедноста генерално во целиот овој регион. Модерните концепти на делување на полицијата е да таа делува заедно со граѓаните. И затоа и овие посети кои што ги правиме, ги правиме заедно и во локалната самоуправа и во полициските станици, да се запознаеме со состојбите, со потребите и да се договориме како понатаму ќе делуваме. Сакам да изразам поддршка и во име на владата на општина Делчево за реализација на сите проекти кои што ќе значат генерално подобрување на животот и во Делчево и на истокот, заради тоа што сметаме дека е потребна силна поддршка на овој регион, се со цел граѓаните да имаат подеднакви услови за живеење и во големите урбани центри, меѓутоа и на истокот од Македонија. Така да, генерално можам да оценам дека имавме успешни средби, разговаравме за многу прашања кои што се од интерес и кои што може да бидат дел од проекти во делот на превентивата со Советот за превенција. Ние ќе стоиме максимално во поддршка на сите овие проекти и очекувам дека и соработката, меѓутоа и безбедноста ќе ја подигнеме на повисоко ниво од тоа што беше до сега.